Почитувана колешке, многу е тешко да се извлече заклучок од вашиот одговор. Сега да не навлегувам кога и како е правен и кога е пишуван, меѓутоа малку ми наликуваше на есеј, на нешто што во суштина, извинете, ама можеби, еве, јас толку разбирам или па не разбрав, нека не биде ваша кривицата, еве јас. Нашата определба не е спорна и заложба за ЕУ и НАТО. Апсолутно. Значи, мора да сватите дека ВМРО-ДПМНЕ секогаш било така. Тросмисленото прашање поставено таму и одбраната на уставното име на Република Македонија е нашата одлука. Доколку сакаме да градиме иднина понатаму, доколку сакате вие, вашата фамилија, мојата фамилија, нашите фамилии да имаме заедничка и квалитетна иднина, ние мораме да се научиме да ги почитуваме пред се волјата на граѓаните на Република Македонија, уставот, највисокиот текст кој на некој начин ја движи и дава правец на движењето на Република Македонија. Доколку не го направиме тоа, ние немаме иднина. А во овој момент граѓаните кажаа не за тој референдум, го бојкотира, не го прифатија и според нас таа спогодба е мртва и не постои повеќе.